Почитувани, скандалите со ЈП Водовод и кумашинот на градоначалникот не престануваат. Имаме сознание дека при финансиска контрола која е во тек во јавното претпријатие Водовод е утврден недостаток на парични средства во досега непозната висина, поради што е суспендиран и благајникот од работата. Градоначалникот, како најповикан и најодговорен за функционирањето на локалната самоуправа, но и како одговорен за назначување на директорите на јавните претпријатија, должен е да одговори. Каков криминал се крие во ова претпријатие? Така ли треба да располага и управува со парите на граѓаните на Куманово? Нели мисли дека граѓаните треба да знаат како се располага и управува со нивните пари во ова јавно претпријатие? Претпријатието работи со загуби веќе подолго време. Има загуба на водата во дистрибутивната мрежа над 50%. Плаќаме најскапа вода во Република Македонија. Повеќе од три месеци има делови од градот без вода. Но и покрај сето ова, и покрај катастрофалната состојба на јавното претпријатие Водовод, се шпекулира дека ова јавно претпријатие се јавува како спонзор на кошаркашкиот клуб Куманово и истовремено одржувало и опремувало станови за кошаркарите. За да биде парадоксот уште поголем, претседател на кошаркашкиот клуб Куманово е, замислете, директорот на јавното претпријатие Водовод и кумашин на градоначалникот Виктор Божиновски. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ веќе три години укажува дека оваа јавно претпријатие заслужува санациона програма и оставка од директорот и воедно кумашин на градоначалникот. Градоначалнику, што треба уште да им се случи на Куманово и на кумановчани, за да не ги држите во заложништво на вашите празни политики и демагогии и на вашиот кумашин Виктор Божиновски?